Со гордост денеска го одбележуваме пуштањето во употреба на експресниот пат Градско – Дреново. Проект со огромно значење за нашите граѓани. Овој проект, вреден над 37 милиони евра, е дел од посветената работа на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во развојот на патната инфраструктура и подобрување на животот на граѓаните од овој крај. Владата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија обезбеди средства и го реализира проектот со над 95%. Ги заврши трите клучки кај Градско, Росоман и Дреново, четирите вијадукти, сите мостови, надпатници и потпатници, како и 98% од поставениот асфалт. Актуелната власт само постави 50 метри асфалт и денеска го пушта во употреба. Да, денеска ќе се кита со туѓи перја, но важно е што граѓаните конечно добиваат целосно функционален експресен пат. Очекуваме наскоро да биде завршена делицата од Дреново до Фариш, која е веќе над 85% реализирана благодарение на домаќинското и одговорно работење на владата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Беа пробиени двата тунели на оваа делница и зошто власта сега доцни е прашање. Реализацијата на овој проект е огромно економско значење за сите граѓани, особено за жителите на Прилеп, Битола, Ресен, Крушево, Градско.